Кој ќе одговара што на пациенти им се правеле операции на срце без потреба само за профит? Министерството за здравство не ги соопштува на јавноста имињата на странските експерти кои ќе треба да утврдат како биле третирани пациенти со срцеви болести. Сѐ уште не е одржан ниту состанок со странската комисија. Министерот за здравство Азир Алиу за 24 Анализа вели дека очекува до крајот на неделава да се одржи првиот состанок со тројцата најавени експерти, кој ќе биде онлајн. Алиу исто така тврди дека откако ќе се финализира извештајот на странските експерти, Министерството за здравство јавно ќе ги објави имињата на болниците во кои се вршеле операции за профит. Оваа недела ќе имаме онлајн средба, требаше пред две недели, но заради, нели, празниците и така натаму во други земји, тоа беше невозможно. Денеска имаше комисијата, нашата интерна комисија, внатрешната, состанок, за да може да се запознае со CV-јата и експертизата на овие тројца веќе наши доктори кои што ќе бидат инволвирани во процесот, и на крај заедно со мене ќе излеземе на пресконференција која што тогаш и со име и презиме на институцијата ќе излеземе и ќе кажеме дека во тие институции толку пациенти се оперирани, не требало да бидат оперирани, ако се потврдуваат уште еднаш случаевите. Претходно интерната комисија на Министерството за здравство утврди дека кај 10 пациенти биле извршени операции на срце без потреба или пак биле упатени на операција без соодветна индикација, а случајот го отвори кардиологот Сашко Кедев.